Државата нема евиденција за тоа со колку пасишта располага. Неопходен е нов регистер на пасишта. За кратко треба да се започне со евиденција на површините кои се водат како слободни ливади или пасишта. Ние сега покушаваме заедно со земјоделскиот факултет да направиме нов регистер на пасишта да направиме. И тогаш ќе имаме поточна евиденција колку точно имаме пасишта и сводно на тоа ќе знаеме кој капацитет на стока може да се напасува. Математиката на хартија и состојбата на терен покажале огромни разидувања, па статистички Македонија може да напасува околу 2 милиони овци, а реално нив на пасиштата ги нема повеќе од половина милион. Од 650.000 до 700.000. Зошто е релативно ова? Зошто има доста пасишта што се узурпирани. У катастар се водат пасишта, а тоа веќе е шума. У катастар се води пасишта, таму е рудници. Ме разбираш? Ако идеме по податоци статистика е друго. Ако идеме на терен... Недостигот на слободни пасишта е една од главните причини за намалување на сточниот фонд на ниво на држава, но особено во источниот регион. Од друга страна, кај ги нема, сточарите некогаш се принудени за нив на државата да ги плаќаат по два пати. Имаме некои несоразуми со пасиштата, бидејќи не може да платат и тие у Шар, 50 денари, и тој таму у Велес кој ќе иде или у Штип, 50 денари, или у Свети Николе. Значи, он плаќа 50 денари, тој го плаќа 100 денари. Два пати плаќа. Едно, второ. Имат, и сме имали многу проблеми со падање со патиштата. Според сегашните податоци, во источниот регион има околу 80.000 хектари пасишта. Проценките говорат дека 1 хектар е доволен за напасување на 4 грла ситен и 1 грло крупен добиток. Тоа значи дека истокот има потенцијал за напасување на 320.000 овци и кози и 80.000 говеда. Но на пасиштата нема ниту една третина од оваа бројка.